Денеска оваа пресконференција Конфедерацијата на слободни синдикати ја свика со цел да презентира докази во делот на нефункционирањето на социјалниот диалог и социјалното партнерство и правењето фалсификати во економско-социјалниот совет и принудното исфрлање на КСС од тој економско-социјален совет со грубо прекршување на законите и со фалсификати од социјалните партнери, која донеле во заблуда Комисијата за репрезентативност, но и подпомогнати од надлежни институции. За да може подобните социјални партнери да бидат во економско-социјалниот совет со фалсификати и да направат хаос во делот на имплементирањето на законите од трудовата сфера и кршењето на законите со кои што работничките права многу пати во изминативе години кажавме дека се на најниско равниште од која постои оваа држава, затоа што не се спроведуваат тие закони, не се спроведуваше законот за минимална плата во делот на членот 8, каде што треба да се усогласат колективните договори со покачувањето на минималната плата по вертикала, по коефициент на сложеност, да се усогласат платите на сите кои што на сите работници. Нефункционирањето во делот на Законот за безбедност и здравје при работа и Законот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија, кој што недвосмислено кажува во екот на пандемијата дека сите заболени од COVID-19 на работно место или во самоизолација имаат право на 100% боледување. Знаете, многу пати кажавме дека владата се обидуваше со разни одлуки на влада со заклучоци да суспендира закон, а закон може да суспендира само законодавен дом, тој што го донел. Неспроведување на исплатите на плата на оние фирми кои што зема државна помош, кај што КСС беше доста гласен во изминатиот период и каде што велеше да има или казнени одредби или платите да идат директно на сметка на работниците, но очигледно дека од нечи интерес беше да доаѓаат на сметка на газдите, а тие да не исплаќаат плата на работниците или да исплаќаат помала, или да исплаќаат денар-два, или воопшто да не исплаќаат, со што остана несанкционирани. Слушаваме во изминативе 5-6 месеци дека директорката на управата за јавни приходи кажува дека тоа во обвинителство, од обвинителство нема појма што се случува, така да работниците никој не ги прашува како преживеале без плата 2, 3, 5 или 6 месеци, само се секираат за бизнисот и за капиталот. Кажувавме за злоупотребата на годишните одмори пред се во приватниот сектор, каде што годишните одмори се користеа на луѓе кои беа заболени од COVID-19 и тие што беа во самоизолација. Значи класична злоупотреба на годишните одмори. И тоа све се прави со подобните социјални партнери кои што се во економско-социјалниот совет со право на глас, а тоа е причината зашто КСС треба да биде надвор и да не ги блокира таквите одлуки кои што се само на штета на работниците. Впрочем и ние бевме отстранети од тој економско-социјален совет, затоа што тоа беше нашата алатка да ги блокираме сите тие неподобни закони или неспроведување на законите, за да можеме да се избориме за подобри работнички права. Ова сето е нотирано од извештајот на Светската конфедерација на синдикати, која што ги следи состојбите во целиот свет, секако и кај нас, која што кажува дека Македонија се наоѓа во ранг 4 од 5, каде што има систематско кршење на работничките права. Тука сме заедно со Ангола, Бенин, Боливија, Ботсвана, Камерун, Чад, Чиле и така натака, да не ги читаме овие извештаи. Кажува и за многу компании во Македонија кои што
ги прекршиле работничките права точно токму во делот на колективните договори, зашто во Европа непочитувањето на колективните договори се казнува со строги казни.